Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Сака малку да ја објаснам мојата ситуација. Значи, од здрава права личност ви се случува сообраќајка, ги губите двете нозе над колена. Во многу случаи знам да кажам камо среќа да ми останеше едно колено. Бидејќи да имате едно колено е многу поволно во случајов мој кога немате две. Тоа ја менува цела слика, ќе можете и подобро да одите со протези. Подобро, не подобро, ама во секој случај подобро отколку без две колена. Се тоа го кажувам бидејќи знаете дупла ампутација на двата долни екстремитети над колена е голема физичка и психичка болка. Тоа е ситуација која ја вознемирува и цела фамилија, тоа не е така едноставно. И во таква една состојба треба да се борите со системот. Знаете дека, ете, тешко е, ама во светот има луѓе кои со протези успеваат да одат. И вие се надевате дека ќе бидете една од нив. Јас сум една жена со еден голем дух, и ја уште се борам со системот, сега се борам со фондо за здравство. Значи, две години се борам со фондо за здравство, како завршив со едните, продолжив со другите. И тоа нема крај. Имам голема приметба воопшто на системот. Нашиот систем лечење, јас слушам разни голготи на луѓе како не можеле да добијат пензија па давале мито. Јас тој проблем го немав ако збориме за мито. Значи, одма да расчистиме. Не ви бараа пари. Јас, да, мене никој не ми побарал пари. А зошто не ви дава пензија? Знаете, доаѓате во ситуација на во комисија која ги има пред вас сите документи и она би ви кажа, знаете, па вие сте млада, вие можете да одите. Ја вака гледам и не ми се верува. Тоа е одговорот и од второстепената. Кажете. Тоа е одговорот и од првостепената и од второстепената комисија. Вака сега јас значи бев само на една комисија. Една комисија ме бев на една комисија ми ги даде документите, ми рече ме одби и тоа заврши приказката. Ќе дојдете за две години и толку. Јас не бев на второстепена. А не знам зошто тоа има. Позитивните наоѓи на инвалидската комисија одат редовно на ревизија во второстепената во Министерството за труд, таа комисија за ревизија, а негативните наоѓи одат по случаен избор на ревизија. То така е регулирано во така е регулирано во правните акти. Може да се жалат на второстепена. Може да се жалат и на првостепена. Господи Караджовска, вие не сте знаеле, сте можеле да се жалите на второстепена. Вака сега да ви објаснам нешто. Ние направивме систем кој се вика жалете се. Па што да се жалам, ја нозе имам, што уште да се жалам? Значи, докторката пред себе има пациент кој нема две нозе над колена и кој се јавува после година дена болување, побарав инвалидска. Ја се надевав дека ќе одам, ја давав се од себе, ја пробав тука и со протези, ја видав дека тоа не функционира. Дава се од себе и овие физиотерапевтите, ама државата, фондот за здравство дозволува два пати годишно по 15 дена. Кого да го научат два пати годишно по 15 дена? Што ќе го научат? Па не писмен, дај, не може да бъде звуката да го да научат за 15 дена. А не да оди на тоа што го нуди фондот. Фондот не нуди ништо. Фондот нуди протези кои се за сите исто. Сега се смени пред неколку месеци правилникот. Ама по толку зборење и по толку... Ја веќе не знам што да дадат од себе за нешто да се смени. Еве да ја прашам директорката. Мене ми следувало телесно оштетување, така, сум немала две нозе над колена. Да, телесно оштетување според листата за телесно оштетување, предпоставаме дека две нозе. Така, јас можам тоа да го знам како еве, ми се случува несреќа и кој мене тоа треба да ми го каже дека ми следува и телесно оштетување? Господи, значи на нашата веб страница се објавени сите акти. Ама како веб страна, вие очекувате, значи фондот за здравство и се вика на нашата веб страна. Па ние треба цел ден да читаме веб страни ама, и господи, да се занимаваме сега, ние како фонд, откаде ќе знаеме дека вие сте имале несреќа, па вас да ве побараме и да ви кажеме. Да собираме да помогнеме, вака. Е, на еден слушател, господијата му одговори, значи, тоа е пропуст на системот. Вие очекувате, болите, па замисля да бе нека панда ту депресија.
Така, така. А имам право да мамам. Еве, на јавниот сервис да се објават телефонски броеви. Не, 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 нешто да кажам. На запад си постои ерготерапевт. Аха. А не персонален асистент, ние сега нешто така модерно измисливме. Убаво е. Многу лица им фали персонален асистент. Не сегам да го критикувам. Ама не на сите од одма. Значи, ако јас не можам да се информирам и не знам, замислете си паднат во депресија, цела фамилија не знае каде, има и такви ситуации. Мојот проблем не е најголем, има луѓе исто имаат, не знам, разно разни болести, да не ги именувам, сите тие се судираат од потешкоти. Значи, треба да има некој, не знам кој ќе биде тој вие кој ќе го назначите, а не ни сите да читаме што е ново во вашите фондови, па тоа кој може да го прави? Кој може тоа да го прави? Јас треба да читам што има во Фонда за здравство, во Труд и социјала, па секаде треба да читам, па ти цел ден треба да читаш што е во нова државата. Во правост. Е, вака, како што каже господјата, вака, гражданска, како што каже господјата... Не да докажам до крај. Да. Треба да има некој што ќе му каже кои се неговите права. Тој може да остави како господјата. Само да ви кажам, господјата има телефон. Јас се согласувам, се се согласувам што кажува директорката, се е така. Не дека не е. Ама јас сега зборам како пациент кој навистина нема два екстремитета и се бори со државата и кажам колку е тоа тешко. Јас се надевам дека ме разбирате во позитивна насока. Да. Не во критика. А Каражевска, само уште едно прашање. Ке правиме муабет за сите овие работи, ова е долга тема. И мора постојано да се зборува, за да има подобрување, како што самите рековте, еве има со измената на правилникот. Еве, може би сега и ова ќе се воведе во догледно време, ерготерапевт. Или, Ама, господине, мене ми отиде животот. Знам, знам. Разбирам, заради тоа разговарам. Ама, ако вака замислите, ако вака функционира државата, бюрократски, па на една власт и треба 10 мандата за да нешто направи. Тоа не може. Еве, така сега зборуваме, идат избори, нека го имат во предвид во програмата. Ама, за здравство, програмата за труд и социјала. Еве, само едно нешто ќе кажам. Јас од несреќава ќе правам за 2-3 месеца точно 4 години. Дали знаете вие дека за 4 години, а 4 пати ќе одам на избори? Локални, парламентарни, председателски, сега па локални. Па и што? Јас само гласам, ништо друго не правам. Па до кога тоа? Да ја прашам нешто докторката, може би не ова во незиниот домен. Во домен на здравство е. Бидејќи не работат креновите во 8 септември во Завод за рехабилитација, докторката ми препиша да одам на Бања. И јас си земав упат од матичен лекар, отидов, чекав месец дена да отидам во Капланово, таму ме прегледа физиотерапевт, тој ми даде исто упат дека ми следува Бања. Ми рече да одам па на матичен лекар, да земам упат да одам на ортопед, да добиам конзилиарно мислење. И тамо пак чекав, нели, мој термин. Треба се поедностави тоа, тамо, може па, електронски. Па, одите, како изгледа, од трети кат без лифт да ве симнуваат. Да, одите. Да. Тоа е ужас како изгледа, не сакам да зборам. Замислете, јас не одам, јас не можам сама да одам во тоалет. Никаде во болниците нема тоалет за мене. Значи, цело време одам со некој од фамилијата. Сака да ме праша, сака да ме праша. Момент, ова е многу важно. Добивам конзилиарно мислење да одам на Бања. И одам на комисија. Ги предавам документите, еден куп документи, а не дам со еден документ. Излегува сестрата ми вика, готово. Ова викам, па што брзо беше ова? Она ми вика, па ве одбија. А викам, зашто ме одбија? Па не знам, со наведната глава жената. Јас чукнав, прашав се, извинам, може ли да влезам да прашам зашто ме одбивте? Ајде, ајде, влези! Еден толку арогантен тип, тоа е страшна работа. Ја не знам, таму просто почнав да се осеќам дека системова шпанска инквизиција за некој што си ги бара правата. Затоа овие луѓе, некој, или некој зборам што имаат право, преминале во ситуација да дадат пари да земат пензија, пошто им дошло преку глава. Парадокс. Довидерски истражувачки приказни.